Неисправна инсталација е причината за опожарување на оваа Југо утринава на паркинг во населбата Осми ноември во Штип. Очевидци за телевизија Стар велат дека само присебноста на сопственикот на возилото, кој патем речено бил пензиониран пожарникар, спречил ситуацијата да се искомплицира. Ја бев тука блиску пред дуќанот и наеднаш слушам колото пали, бам, бам, нешто експлодира. И човекот трпа на риквес, арно ама течело му горе бензино и запали се на бетоно, тоа постепено изгоре и испари. И среќа, среќа што колото шеко тргна на страна, на отворено беше простор, и нешто доле па му излезе пламен. И среќа комшијата имаше апарат за гасење и за веќе одма угаснаа. Во меѓувреме, гаснејќи го Југото, сопственикот на автомобилот ги повикал своите некогашни колеги. Од страна на противпожарната единица беше интервенирано со едно возило и тројца пожарникари, така да возилото беше во брзо време санирано и изгаснето од страна на противпожарната единица. Надлежните уште еднаш ги потсетуваат граѓаните да свртат внимание за исправноста на нивните возила пред да се вклучат во сообраќајот.